30 години требаше да поминат од барањето на штипјани кои живеат на улицата Цар Самуил да добие асфалт. Опфатени се повеќе од 1000 метри квадратни асфалтна маса, со што се делумно реставрираше, рехабилитираше, се извинувам, улицата. Овде се планира продолжување на опфатот, каде што ќе се нанесува асфалтна маса и со тоа ќе се опфатат десетина нови домаќинства кои што ќе добијат уреден пристап до своите домови. Сето ова е предвидено во програмата за уредување на градежно земјиште. Повеќе од 1,5 милиони денари се одвоени за оваа намена. Секако дека ова е по барање на жителите. Граѓаните не го крие задоволството што конечно децениското нивно барање стана реалност. Сега е добро. Ние се благодаруваме од градоначалникот, сме задоволни многу. После 20-30 години испукан беше, целиот беше од водата, од мразо, че беше лош пат. Лошо пат, лош пат беше. Ова е прекрасно нешто што се направи за овај дел на градот. Добро е. Добро е. Мора. Тоа беше старо, да се поднове. Уредувањето на улиците продолжува со несмалено темпо, но и во други делови од градот. И во наредниот период ќе продолжиме со уредување на и рехабилитација на улиците на територија на општина Штип.